Благодарам. Почитувани колеги пратеници, почитувани претставници на владата, пред себе имаме повторно одлука за упатување на нашите војници во мировната операција во Афганистан, исто како и досега што наназад 15-тина години сме гласале секогаш, и позиција и опозиција, и условно кажано левите партии, и условно кажано десните партии, и центарот, и оние во опозиција, и оние во позиција, ќе ја поддржиме оваа одлука, затоа што станува збор за меѓународни обврски на Република Македонија, затоа што станува збор за наш однос спрема нашите НАТО партнери, спрема нашите меѓународни билатерални партнери. Македонските војници таму ќе бидат заедно со војниците од армиите на Соединетите Американски Држави, германски, британски војници, војници од другите НАТО земји, така што во тој дел и ќе се стекнат со нови знаења, ќе имаат исто така и поголема интероперабилност, но исто така и ќе ја зголемат безбедноста на Афганистан. 35 милиони луѓе за кои што треба да добијат повеќе мир, треба да добијат повеќе шанси, но исто така уште еднаш операции во насока на нашите евроатлантски интеграции. Од тие причини пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ во име на нашето НАТО партнерство, билатералните односи со сите овие земји кои што ги набројав, и САД, и Велика Британија, и Германија, и Франција, и сите останати кои што се таму присутни, ќе гласа за. Значи, да се надеваме дека нашите војници ќе бидат таму безмезни. Ова не е мисија без ризици, има и ризици, има и несакани случки, има и напади. Да се надеваме дека со нивната обученост, со нивните постапки, со нивните протоколи, ќе се вратат безбедно во Македонија и да ги дочекаме да се вратат. Благодарам.